кој вели дека светот е во криза. Rolls-Royce сигурно не, бидејќи од компанијата се пофалија дека 27% од продажбата им отпаѓа на посебните Black Badge верзии на нивните модели. Тие се воведени во 2016 година со намера на поцелосен начин да ги задоволат желбите на купувачите. Намерно нема да кажеме потребите, бидејќи на еден Rolls-Royce тешко да му се најде мана, но ако постојат такви кои ќе платат екстра за да се чувствуваат посебни, тогаш зошто да не? А како покажа времето, такви ги има се повеќе и затоа во Rolls-Royce се потрудија Black Badge изведбите на вистина да бидат нешто посебно. Како пример ќе го наведеме новиот Ghost, кој е најнова ваква креација која сосема известно ќе го зголеми наведениот процент на црните алтернативи во продажната структура на компанијата. Тој од својот настап го подигнува Black Badge амблемот скоро на ниво на субмарка, која предпазливо и прикриено го навестува она што купувачот може да го добие. А тоа практично е неограничено и започнува со значително проширената листа на декоративни опции. Највпечатлива е црната боја, која за модел со ваков префикс е најочигледен избор во понудените дури 44.000 нијанси. Од компанијата наведуваат дека за финиширање на каросеријата на Ghost се потребни цели 45 килограми од оваа најтемна боја што се среќава кај еден автомобил. И внатрешноста може да биде изведена практично во безброј контрасти или складни комбинации, кои секогаш вклучуваат елементи од карбон. Овој материјал се среќава и на други места, на пример кај ободот на 21-инчните тркала, каде се вткаени 44 слоја од него. Rolls-Royce Black Badge Ghost е напреден и во техничка смисла, бидејќи неговиот 6,75 литарски V12 агрегат е навиен на 600 коњи. Идејата да се понуди нешто навистина посебно е крунисана со посебен режим на работа на автоматскиот менувач, кој подолго го задржува моторот на повисоки вртежи. Како капак на се, скратен е и одот на педалата на сопирачките, со што се добива по-комплетен впечаток дека оваа лимузина тешка 2,5 тона е автомобил кој може да се вози динамично. Сето ова е заокружено со цената од 250.000 фунти без давачки кон државата.